Александър Истовски, тренер на кикбокс клубот Будо од Кавадарци. Сега ще презентираме некои комбинации на удари кои ще се применуваат во кикбокс дисциплината. Ајде, чи! Ајде, може. Отлично. Застани. Што значи? Сега, леваш, лева, правиш разстојање, за да може да влезе левата стопа. По право разстојањето со тоа што влева задна нога, удара горе во глава. Не го менјам гарно, пуштам доле, десна лева, држам разстојање, десна лажна, лева лажна, горе, нога, глава. Значи целта ни е да погодиме главата горе, бидејќи ќе мисле дека ќе ја блокираме раката. Одиме од почеток, целта. Значи лева, стоп. Одиме, еден, еден, два, еден, пуштам рака, горе, глава. Одлично. Може би ќе да го повториме во малку побрзо само. Ајде. Така, хоро. Еден, два, еден, два, горе. Така. Одлично. Ајде што ќе видиме. Браво. Еден, еден.